Денеска Претседателството на Сојузот на синдикати на Македонија донесе одлука за повикување и поведување на генерален штрајк во јавниот сектор. Доколку не се исполнат нашите барања, потпишување на општиот колективен договор, каде што ќе се утврди линеарно зголемување од 2806 денара за сите работници во јавниот сектор и враќање на изгубеното право регрес од 2023 година во износ од 30 до 100% од просечната плата во државата. Доколку ова не се случи до 21.6., на 22.6 јуни, Сојузот на синдикати на Македонија, онаму каде што е синдикално организиран, ќе ги повика сите работници, како членови и сите останати незадоволни работници, да ги прекинат нивните работни процеси на своите работни места и да изразат едно големо незадоволство или, како што велиме ние, да направиме еден генерален штрајк.